На денешната пресконференција во Стопанската комора на Македонија забелешките на угостителскиот сектор по предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за авторското право и сродните права. Би сакале на почетокот да кажеме дека Сдруженијето на угостителството и туризмот при Стопанската комора на Македонија повеќе години наназад активно го следи процесот на креирање на законската рамка за уредување на авторското право и сродните права во делот што го дефинира колективното управување, а во насока на дефинирање и на обврските што произлегуваат за угостителските објекти, пред се хотелите и рестораните, согласно правилникот со тарифа за користење авторски и музички дела. Ова пред се поради фактот што по основ на правилникот со тарифа за користење авторски и музички дела, угостителите имаат законски обврски за плаќање кон Сдруженијето за заштита на авторски и музички права, ЗАМП, по три тарифи. Тарифа 2, тарифа 4 и тарифа 5, и по тој основ приходите на годишно ниво во ЗАМП од хотелите и рестораните изнесува околу 25% од вкупните приходи што ЗАМП ги собира по основ на тарифникот во текот на целата година. Имајќи во предвид дека во тек е и постапка за давање мислење по предлог Закон за изменување и дополнување на Законот за авторското право и сродните права, изработен од Министерството за култура при владата на Република Македонија, Сдруженијето на угостителството и туризмот одржа работен состанок и донесе одредени забелешки и доставивме како Сдружение за угостителство и туризам забелешки по постојниот Закон за авторското право и сродните права, но и по предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за авторското право и сродните права. Би сакале да кажеме дека Сдруженијето бара во неколку членови да има измени со цел усогласување на овој закон согласно пазарното работење на секторот угостителство и туризам. Првенствено се бара во случаите кога се организираат хуманитарни настани во угостителските објекти, истите да бидат иземени од плаќањето на обврска кон ЗАМП, бидејќи сега во моментов и во случај кога се организираат хуманитарни настани, без за тоа да се наплаќаат одредени средства, обврската кон ЗАМП останува и по тој основ Сдруженијето за угостителство и туризам смета дека во законот изречито треба да биде дефинирано штом станува збор за хуманитарен настан, хуманитарна активност, истата да биде иземена од плаќање на обврските кон ЗАМП. Следно барање на Сдруженијето за угостителство и туризам е да се направи разлика кога угостителскиот објект се јавува кога организатор на манифестација од ситуациите кога организацијата на настанот е од трети лица од надвор, се со цел да се дефинира кој всушност треба да ја плати обврската кон ЗАМП. Во насока на претходното барање е и следното барање на угостителите да плаќаат надоместок само кога се тие организатори на манифестации, бидејќи во секоја друга ситуација тие само го отстапуваат просторот и пружаат угостителски услуги, немаат никаква допирна точка со користењето на авторските и сродните права. Ова го потенцираме од аспект на тоа што се повикуваме и на член 55 од Уставот на Република Македонија, согласно кој во став 1 се вели дека се гарантира слободата на пазарот и предприемништвото. Став 2 упатува на тоа дека Републиката обезбедува еднаква правна положба на сите субјекти на пазарот и Републиката презема мерки против монополската положба и монополското однесување на пазарот. Во став 3 од член 55 од Уставот на Република Македонија е наведено дека слободата на пазарот и предприемништвото може да се ограничат со закон единствено заради одбрана на Републиката за чувување на природата, животната средина или здравјето на луѓето. Ниту еден од овие сегменти што се дефинираат во член 55 став 3 од Уставот на Република Македонија не е загрозен. При тоа, она што сметаме дека треба да се дефинира во законот е да се оневозможи Организацијата за колективно управување да остварува средства од камати на вложени средства во банка и други приходи. Сметаме дека вака формулиран член е правно неиздржан и контрадикторен со правниот субјективитет на Организацијата за колективно управување со авторски или сродни права, во услови кога организациите за колективно управување се всушност непрофитни организации.
Ова од причина што основната цел за која се формира, постои и функционира организацијата е заштита на авторските и сродните права и прибирање и распределба на надоместоците од користење на тие права во име на нивните носители, а не остварување на приходи по било кој основа. Овие 4 предлози што ги бараме да бидат изменети во Законот за авторското право и сродните права се измени кои што всушност не се предвидени во предлог Законот за измени и дополнување на Законот за авторското право и сродните права што во моментов е во постапка на изменување. Но сметаме дека треба да бидат земени во предвид доколку како што веќе и напоменавме, угостителските субјекти на пазарот може да работат пазарно и во следниот период. Во предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за авторското право и сродните права, што е изготвен во месец март 2018 година и е поставен и на ЕНЕР за јавно коментирање, акцентот на нашите барања го ставаме во тоа Комисијата за посредување во авторското право, која што е именувана и е во надлежност на владата на Република Македонија, да има надлежност да дава мислење по предлог тарифата, а не само да посредува во договарањето помеѓу колективната организација и оние институции кои што ги плаќаат, чии членови ги плаќаат овие средства. Во оваа насока би сакале да кажеме дека предложените измени во Законот за авторското право и сродните права, како Сдружение за угостителство и туризам при Стопанската комора на Македонија ги поздравуваме, бидејќи тие измени се во насока на имплементирање на Европската директива 2014/26 и всушност со оваа директива се овозможува да се отвори процесот на преговарање и договарање на тарифите во еден процес на диалог, да се утврдува колкави ќе бидат висините по основ на различните тарифи во правилникот со тарифа за користење авторски и музички дела и да се разговара за економската оправданост на дефинирање на тарифите. За Сдруженијето за угостителство и туризам е од суштинско значење овој процес во иднина да биде отворен, да биде предмет на диалог и да биде транспарентен и пред се тарифите да се носат врз база на економски утврдени норми, бидејќи досегашното искуство покажува дека секторот угостителство и туризам е нереално обременет со големи трошоци кон ЗАМ, бидејќи обврските што ги плаќаат хотелите и рестораните се многу големи, процентите се нереално искажани, односно тоа е се од аспект, пак ќе повторам, на угостителите, дали се тоа ресторани или хотели. Во насока на ваквото наше тврдење би сакале да посочиме дека и во постојниот правилник со тарифа за користење авторски музички дела, кој што е во функција од 1 ноември 2017 година, предвидени се тарифи кои што не се во согласност со она на кој што укажува цело време угостителството и туризмот, односно се побарува 4% од приходот што угостителите го остваруваат по основ на свадби, крштевки и разни други форми на организации, или 10%, односно 9,6% од организирани дипломски маторски вечери. Угостителите сметаат дека за фаќање од волкав процент од вкупниот приход на организирана манифестација е премногу голем процент и ако се направат одредени пресметки ќе се констатира, ние тоа и претходно го имаме искажано, дека станува збор за износ кој што рестораните го плаќаат по основ на данок на додадена вредност. Значи имаме речиси исто толков износ кој што паралелно покрај што се плаќа како даночен трошок, се плаќа и по основ на ЗАМ, по основ на Законот за авторското право и сродните права. Другиот сегмент кој што е големо оптоварување на хотелите е што со овој нов правилник што е во функција од крајот на 2017 година е зголемување на трошокот каде што се тарифира секој ноќевање. Секој ноќевање 4 денари, 1 бод, односно 5 бода за секој ноќевање. Тоа во просек значи дека за секој ноќевање хотелите мора да платат 20 денари кон ЗАМ и при тоа имаат обврска
да до 15 во месецот да го информираат ЗАМП за претходниот месец колку реализирале ноќевања во своите објекти. Сметаме дека ваквата обврска е нереална и представува големо оптоварување за хотелите во услови кога тие даваат своји списоци во надлежните институции, дали е тоа МВР, дали е Заводот за статистика и тие податоци се јавни. Ова представува дополнителен товар за нив и затоа сметаме дека доколку се дефинира кој е крајниот корисник од една страна за рестораните, би се намалил нивниот трошок, а при тоа како Стопанска комора на Македонија сметаме дека постои модел како оние што се крајни корисници или пак оние што се изведувачи на на музиката може да ги плаќаат овие трошоци, при тоа да не се случи неплаќање на процесот. И на крајот би сакале да кажеме дека Сдруженијето за угостителство и туризам посочува дека не сме против неплаќање, напротив, сметаме дека почитување на Законот за авторското право и сродните права мора да биде исполнето. Сметаме дека мора да се плаќа по овој закон, но тоа да бидат трошоци кои што се разумни, економски оправдани и да не представуваат голем товар за угостителските